Благој Груевски пред 20-тина години внесе нов музички правец во македонската песна, кога неговите настапи беа збогатени со пропратни звуци од неговото кавалче. Повеќе од прилогот кој следи во продолжение. Ој невесте, ти млада убава, што си толку морената жена. Својата долгогодишна музичка кариера ја бележи пред 25 години, кога се појави на сцената со кавал и ја маркираше својата насока во музичката фолк сцена. Благоја Груевски остави траен белег, особено на сцената, каде првите свои настапи ги бележеше токму со овој инструмент. Па тоа беше мој прв настап со Мераклии на Цветници и некако тоа кавалче стана мој имидж и јас си продолжив да го користам и понатаму. И во други песни и на живите настапи. Да, честопати знаеш. Мене ме прашуваат дали го носиш кавалчето. Така. На некој начин стана препознат. Не само што го носам, туку не одам без него. Така. Со сета таа новина која ја внесе Благоја пред 20-тина години, на некој начин го промени правецот во народната музика. Па во народната музика, за жал, не е многу променето нешто. Променети се околностите во кои егзистира таа музика. Тогашните услови беа многу поповолни. Речиси секој што се појави тогаш на таа сцена стана познат инстантно, затоа што немаше многу медиумска конкуренција, немаше интернет, немаше сателитски телевизии, немаше кабелска телевизија. Постоеше само МРТ. Ништо друго. И се што постое, се што се правеше на музички план, одеше на таа телевизија и сите го гледаа. Сепак, со развојот на технологијата, како што вели Благоја, се јавува поголема конкуренција и поголеми барања во поглед на музиката. Периодов кој следува, Благоја е со бројни работни ангажмани насекаде низ нашата земја. Море, колку тешко, ем колку е жално, јас те љубам, а друго